Хашимото е автоимуно заболување при кое имунолошкиот систем почнува да ја напаѓа тироидната жлезда. Ова е најавата за денешната приказна. Останете со нас. Катерина Карапанчевска-Петровски е инспиративна и позитивна жена која живее динамично, сопруга, мајка на 2 деца и успешна професионалка. Како бизнис жена, раководителка на продажба во компанија за колачи, научила брзо да се прилагодува на промените. Навикната да ги држи конците во своји раце се до моментот кога нејзиното тело решава да ја забави. Започнало тивко, речиси незабележливо. Докторката што ме прегледуваше забележа некоја промена кај тироидата и ми препорача, рече не е некаква промена, меѓутоа фино би било да направиш дополнителни испитувања. И многу брзо потоа ги направив испитувањата и ја добив дијагнозата Хашимото. Првите сигнали биле тука, но како и кај многумина лесно се препишуваат на секојдневниот стрес. Првите сигнали искрено беа многу благи. Значи чувствував некој замор, благ замор и имав некако потреба повеќе за спиење. Што јас сум една енергична особа и тука си увидов и самата дека има некаква промена кај мене и тоа ми беше некаков сигнал, да речам. Од оние промени кои би требало да настанат со Хашимотото, како што е, не знам, тенки ногти, опаѓање на косата и така натаму, тоа го немав најверојатно бидејќи години наназад практицирав поздрав живот, тренинзи и така натаму и умерена балансирана исхрана. Замор, пат на енергијата, аларми што телото ги испраќа, но често ги игнорираме. Заморот и спиењето мислам дека ми беа првите сигнали, затоа што јас се познавам себе се и луѓето кои ме знаат дека сум многу енергична и имаше некој пат во енергијата. По рутински преглед и дополнителни испитувања доаѓа дијагнозата Хашимото. Состојба што бара разбирање, но и прифаќање. Нејзината докторка убаво ја објаснила што значи живот со Хашимото. Бев кај мојата докторка, за среќа имам одлична докторка, значи на ендокринолог, која е и моја блиска другарка и одлична во својата работа. Там ја соопшти дијагнозата, прво што ми кажа, значи немаш ништо од што да се плашиш, значи со тоа се живее. Кај нејзе баш во ординација во државна болница бев и кога ја прочита и кога ми кажа што значи тоа, значи бев на клиника, не бев ниту дома, ниту ми се јавија, него бев кај нејзе, меѓутоа супер тоа го примив затоа што и таа некако така спонтано ми пренесе што тоа значи Хашимото и како се живее со тоа. Така да прилично добро го примив тоа. Едноставно беше нова ситуација на која што веќе требаше да се прилагодам и тука си кажав само да, имаме нова ситуација, ќе се прилагодам и нема од што да се плашам. Може би малку олеснување беше затоа што веќе знаев што е и откако знаеш веќе што е, веќе се полесно и се прилагодуваш. Најблиските, најчесто најзагрижени, но токму нејзиниот став направил разлика. Прифаќањето донело смиреност и поддршка од целото семејство. Сопругот и родителиве, кои што најмногу ме познаваат или најдобро, сопругот веднаш кажа, значи тоа ти е врзано со заморот, значи тоа било, затоа што се чувствуваше кај тебе, а нормално родителите, особено мајка ми, нели како секоја мајка што си е загрижена за детето, се загрижи нормално, меѓутоа објаснувачки беше тоа што се случува, што ми се случуваше наназад и прилично добро и таа го прифати, затоа што јас прифаќам така, јас застанувам и кажам нема што, идеме напред, што и да се случило, мора да се оди напред и да се живее со тоа. Еден од најголемите предизвици, телесната тежина, но Катерина не се откажува. Таа бара начин и го наоѓа. Предизвикувачки тоа што борбата со килограмите. Тука е малку и енергијата. Меѓутоа, мислам дека добро избалансирав јас, меѓутоа е борба и си бара многу труд и дисциплина. Така да тоа е она што луѓето не го гледаат. Јас сум секогаш насмејана, позитивна, оптимист и така натаму и мислам дека можеби ништо не се случува, меѓутоа е борба. Ова не е кратка борба, ова е процес што бара дисциплина, промена на навики, нов начин на живење. Практицирам јас од малино спортувам, значи од теретана, трчање,
не знам, до кошарка и така натаму. Значи цел живот сум активна, тоа не ми беше никаков проблем, само можеби го зголемив бројот на тренинзи, да кажам. Единствено што ми беше промена во навиките е тоа што јас морам да внесам секојдневно, односно секое утро едно апче. И тоа ми беше најголемата промена кај мене, затоа што треба да се прилагодиш. Секоја сабајле треба да ја испиеш терапијата. Години наназад практицирав еден поздрав начин на исхрана. До тогаш бев некаде околу повеќе од 10 на 15 години вегетаријанец и тоа искрено изгледа многу ми помогнало до тогаш. А веднаш потоа станав и се определив да бидам веган, што искрено мене многу ми помогна. Глутенот ми е смален на минимум и оние намирници кои не треба да се конзумираат, гледам да биде тоа баш како by the book, да кажам. Со тоа што да, имаше промени, меѓутоа го терам така како што треба за да ми одговари во секојдневните навики. Ќе кажам дека оваа диагноза можеби не е некоја страшна, нормално ако се третира и многу е добро ако практицираш она што треба да го практицираш покрај медикаментот, треба да имаш и постојано движење, спорт и така натаму, меѓутоа храната е, мислам, клучот и секој треба да си го најде, секој треба да си го послуша телото и да си го најде правиот начин. Јас си го послушав, мислам дека си најдов некоја средина, некој баланс. За мене веганството е препорот, меѓутоа и постот кај мене, кој што во одредени сатници внесувам храна во останатите, не внесувам само вода и чаеви од билки и така натаму. Мислам дека тука го најдов правиот пат за мене. Исхраната станува дел од терапијата, но како што вели и самата, не постои универзален рецепт. Нема едно по кое што треба да се водат сите. Секој треба да си го послуша телото и да види што најмногу му одговара. Кај мене ова се покажа одлично и типот на исхрана и повремените постови, односно мене ми преде во некоја навика, така да постот и веќе ми е стил на живење, да. Секој организам е различен, секоја приказна своја. Па не ми украде ништо Хашимото, не ми украде ништо, него ми даде едно апче секој сабајле кој морам да го пијам. Јас искрено уште се надевам дека ќе може некако и преку исхрана и така натаму да го тргнам тоа апче. Животот со Хашимото не е крај. Тоа е почеток на поинаква грижа за себе. Катерина живее со надеж дека еден ден можеби нема да има потреба од терапија, но до тогаш ја прифаќа, ја почитува и живее со неа. Затоа што животот со Хашимотото не значи откажување, туку нов начин да се грижиш за себе. Ако не се лекува, Хашимото може да предизвика разни компликации, вклучувајќи кардиоваскуларните заболувања, проблеми со менталното здравје, но и проблеми со репродуктивниот систем. Хашимото, хроничен лимфоцитен тиреоидитис, е автоимуна болест во која клетките на имунолошкиот систем го напаѓаат ткивото на тироидната жлезда, не препознавајќи го како свое. Името го добива по човекот кој ја открива, доктор Хакару Хашимото во 1921 година. Тој спасил многу луѓе со Хашимото тироидитис од непотребни операции за вадење на тироидната жлезда. Хашимото тироидитисот е автоимуна болест, кога имунолошкиот систем на организмот ја напаѓа тироидната жлезда и предизвикува нејзина деструкција. Имено Хашимото тироидитисот, уште наречен хроничен лимфоцитен тироидитис или автоимун тироидитис, представува состојба кога во организмот се ствараат антитела против тироидната жлезда. Тоа се најчесто антитироксин пероксидаза антитела или антитиреоглобулински антитела, кои што го поттикнуваат имуниот одговор на организмот
преку пред се Т-лимфоцитите, а Т-лимфоцитите пак се насобираат во тироидната жлезда и започнуваат еден процес на воспаление или хронична инфламација, кој што постепено може да доведе и до деструкција на самиот тиреоцит, односно клетките во тироидната жлезда кои што ги лачат тироидните хормони. Доколку настане поголем степен на деструкција на тироидните хормони, тогаш може да дојде, односно на тироидните клетки кои што ги лачат тироидните хормони, тогаш може да дојде и до состојба на недостиг на тироидни хормони во циркулацијата, која што се нарекува хипотиреоза. Хашимотовиот тироидитис се јавува кај 3 до 4% од населението, но факт е дека бројот на заболени постојано се зголемува. Долги години самиот Хашимото тироидитис може да оди и со нормални тироидни функционални тестови, велиме ние, односно нормални нивоа на тироксин во циркулацијата. Меѓутоа, ако прогредира болеста, може да се појави и недостаток од тироидни хормони, односно хипотиреоза, која што е потребно да се третира медикаментозно. Ние не можеме етиолошката причина за настанувањето на Хашимото тироидитисот да ја излекуваме, бидејќи таа е во основа автоимуна, односно организмот самиот создава антитела кои ја напаѓаат тироидната жлезда, но она што можеме да го третираме се симптомите на недостиг на тироидни хормони доколку тие се појават. Причините за појава на болеста се уште не можат да се прецизираат. Точната причина за појава на ова автоимуно заболување, точната причина за појава на тие автоантитела не е се уште одредена, но се предпоставува дека е сплет на повеќе неповолни како генетски, така и фактори на средината. Од генетски фактори кога говориме, многу почесто оваа болест се јавува кај жените наспрам мажите. Ако во генералната популација инциденцата на Хашимото тироидитис е 5 на 1000, значи 5 луѓе од 1000 ке имаат некаков проблем со тироидната жлезда, кај жените е тоа многу почесто, па инциденцата, односно појавата на Хашимото тироидитис е 7 до 10 пати почеста кај жените отколку кај мажите. Тоа е поврзано и со X хромозомот кај жените и со хормоните, односно естрогенот кој што жените го имаат, и токму тоа е во врска и со времето кога се појавува најчесто овој Хашимото тироидитис, а тоа е помеѓу 30-та и 50-та година од животот на жената. Токму кога имаме кулминација и на хормонската активност кај жената. Многу почесто се јавува кај жените, дури 10 до 15 пати почесто отколку кај мажите. Најчесто се открива на возраст од 30 до 50 години, но може да се појави и кај тинејџерки и помлади жени. Се верува дека во некои случаи и бременоста може да биде ризик кај жените поради вообичаените промени во имунолошкиот систем кои настануваат тогаш. Шансите за Хашимото се зголемени ако некој во семејството го има ова заболување. Често се јавува и со некои други автоимуни болести како диабетес тип 1, витилиго, целијакија, ревматоиден артритис, лупус и слично. Стресот се јавува како најчеста причина за појава и развој на оваа болест. Потоа се поврзува со наследните фактори, како и со некои вирусни инфекции или бактерии. Па ако имаме дополнителни надворешни тригери, како што се некои вирусни инфекции, стрес, генерално општо брзо темпо на живот, и овие се покажало дека можат да бидат значителен фактор во етиопатогенезата на Хашимото тироидитисот, односно во настанувањето на Хашимото тироидитисот. Дека не е се до генетиката, го потврдува и фактот дека кај, например, монозиготни близнаци, односно две девојки кои што се еднојајчани, не се јавува и кај двете истата болест, што значи дека не е се во генетиката и дека многу влијание имаат и надворешните фактори и тоа како нашиот имун систем реагира на надворешните драспи.
Се верува и дека во зголемувањето на ризикот имаат улога и пушењето, намалувањето внесување јод во организмот, како и разни видови загадувања од надворешната средина. Една група експерти верува дека габата кандида е директна причина за оваа болест. Хашимото тироидитис, кој не е следен од страна на лекар и пред се нетретиран хипотироидизам, можат да предизвикаат низа нарушувања, како покачен холестерол, зголемена телесна тежина, кардиоваскуларни болести, намалување на ментален капацитет, абортус и друго. Што представува Хашимото? Хашимото е состојба на тироидната жлезда која што спаѓа во групата на автоимуни заболувања. Наедноставно да го прикажеме пред самите гледачи е дека е во групата на ревматоидниот артрит, витилигото, алопецијата, понатаму системскиот лупус. Значи, тоа се состојби кои што самиот организам ги доживува како едноставен непријател. Значи, може да постојат, а пациентот да не е свесен за тоа. Меѓутоа, во моментот кога почнуваат да се развиваат симптомите, стануваме свесни и започнуваме да го бараме решението. Хашимотовата состојба или хашимотовиот тироидит е состојба практично на тироидната жлезда, каде што организмот не ја поддржува, односно не ја сака тироидната жлезда. Или, како сликовито повторно да го опишеме, ако пациентот има потреба да стави вештачки колк или имплант на забот и тој во еден момент не се прифаќа од самиот организам, телото сака да го отфрли. Истото се случува и со тироидната жлезда. Доколку постои хашимотовиот тироидит, во тој момент целиот организам се бори против тироидната жлезда и сака да ја нападне, односно да ја отфрли од својот организам. Во тој момент практично жлездата почнува да се бори како орган кој што знае дека припаѓа во телото, а едноставно се пробува да докаже дека е од тука, од тој организам, а организмот не ја прифаќа. Споменавте дека често се случува симптомите да не се забележат. Кои се симптоми кои што алармираат веќе дека има состојба на Хашимото? Така. Повторуваме на неколку пати дека тоа е состојба, бидејќи ние како лекари сме опоменувани дека не треба да кажеме дека представува болест, бидејќи состојба е се до момент додека не се исползат симптомите. Можеме да имаме Хашимото цел живот, да не знаеме и да немаме симптоми, а може во истиот момент кога почнува сериозно да се развива состојбата да почнат и симптомите. Мораме да напоменеме дека се додека постои состојбата на Хашимото, каде што се само тироидните антитела покачени, а хормоните се сосема уредни, нема никакви знаци, односно симптоми. Значи, телото на самиот пациент не препознава дека нешто се случува. Во момент кога ќе почнат да се исползуваат симптомите, тоа се две големи групи на функционални заболувања, хипертирози и хипотирози, или состојби кога жлездата не работи доволно добро или работи премногу од тоа што треба, почнуваат и симптомите на Хашимотовиот тироидит, кои што се сосем идентични како и обичните заболувања на хипо или хипертироза. Ако станува збор за намалена функција или хипотироза предизвикана од Хашимотовиот тироидит, тогаш први симптоми се засегање на метаболните процеси, односно пациентот чувствува дека почнува да ја наголемува тежината, а јади идентично како што јадел и претходно. Почнува да има тврда столица или обстипација, односно нередовно одење во тоалет и празнење на цревата. Почнува да се чувствува уморно, несвојствено за нешто што претходно се случувало. Почнува да спие повеќе од вообичаено и да настануваат промени во расположението. Овие се универзалните и првите симптоми кои што се приметуваат, а потоа во зависност ако Хашимотото доминира нормално кај женската популација, тука станува збори за промени во менструалниот циклус и евентуално кај планирана бременоста таа да биде задоцната, односно нереализирана. Наспроти хипотирозите, хипертирозите се состојби каде што жлездата работи повеќе од што треба. Тогаш се сите обратни симптоми од овие што претходно ги споменав. Значи, метаболните процеси сега се забрзани, па наместо да имаме покачување на тежината или стоење на нормално, тогаш се чувствува едно силно драматично слабење, кај кое што можеме да добиеме и за 2 до 3 недели намалување на тежината и повеќе од 10 килограми.
течни столици, односно проливи, повеќе од 5 до 10 во текот на денот, потоа една возбуда на телото во смисол на срцебиење, треперење на снагата, тресење на рацете и на главата, и понатаму повторно ако доминира ке женската популација, тогаш се засегнати проблеми со менструалниот циклус и ние велиме одење кон периферија, значи од натре на организмот кон надвор, промени во однос на опаѓање на косата, кршливи ногти, проблеми со потењето, односно евентуално сува или влажна кожа. А колку е често, има впечаток дека кај нас зачестува бројот на лица кои што имаат Хашимото и дали жените се тие кои што се повеќе погодени? Да, од секогаш постои она тенденција на докажување дека женската популација е позасегната во однос на состојбите и заболувањата на тироидната жлезда, односно последниот процент кој што излезе, односно сооднос кој што излезе маж-жена е 1:10, значи 1 маж наспроти 10 жени. Истото се случува и за Хашимотото, значи и тоа е позастапено кај жените и последниот труд кој што го видовме реализиран сега оваа година во март месец е дека дури и за 40% жените се повеќе засегнати од мажите во однос на оваа состојба. Зошто е тоа така? Најмногу се вината, да речеме, гледаме во однос на емотивната страна кај жената и проблемите односно засегањето на сите хормони кои што воопшто кај жената ги имаме. Така да постои таа тенденција на разлика во однос на машкиот и женскиот пол. Понатаму, колку е вкупната бројка на заболени од Хашимото, од она што званично можеме да го видиме од Американската асоциација или пак од Европската асоциација за тироидни заболувања, земји кои што ги пријавуваат бројките се различни. Така да последно нешто што Данска пријави е дека 45% од населението има Хашимотов тироидит. Потоа најблиску до нас е Босна и Херцеговина, негде од 35 до 40%. И она што за нашата држава можеме да го кажеме е дека последната статистика што е направена во однос на пресметките или перспективно што може да се очекува е дека секој 7 до 8 жител во државата може да развие, односно да има Хашимотов тироидит. Она што е останува како проблем, да речеме, е што можете никогаш да не дознаете ако немате потреба да отидете да ги проверите тироидните антитела. Така да оваа бројка може да е многу повисока со оглед на тоа ако немаме потреба нели да докажуваме во однос на процентите, односно вкупната бројка. Како се докажува, на кој начин е диагностицирано? Така, она што ние кои што сме специјалистите за тироидна жлезда, односно тироидолозите и специјалистите по нуклеарна медицина, уште на самиот преглед, кога ќе го направиме ехото, веќе 99% предпоставуваме, односно да не речам, знаеме дека станува збор за Хашимотов тироидит. Меѓутоа, за да 100% го докажете, морате да направите 2 анализи од крвта. Тоа се испитување на овие тироидни антитела, кои што ги спомнав неколку пати, а тоа се антипероксидазните антитела и антитироглобулинските антитела. Убавата работа е што двете антитела се орган специфични антитела, што значи докажуваат дека постои 100% Хашимотов тироидит, бидејќи тие не можат да се развијат во повисока бројка ако постои некоја друга состојба или друго заболување во телото. Значи точно се само за Хашимотовиот тироидит. Тоа е единствениот начин на кој што можете 100% да докажете дека има кај пациентот Хашимотов тироидит. Дополнително на тоа, нормално ги проверуваме и тироидните хормони. Тоа се T3 и T4, односно слободните фракции на T3 и T4 хормонот како посензитивни хормони и потоа веќе во зависност ако сакаме уште нешто да докажеме, тука се и тиростимулирачките имуноглобулини. Колку генетиката може да биде фактор за Хашимото? Така, огромен удел има генетиката, односно гледаме дека доколку во фамилијата постои веќе претходно некој кој што имал проблем со тироидната жлезда, ќе се развие и во следното поколение, особено тоа е од женската страна, доколку пациентот има мајка или баба или прабаба со податок дека има проблем со тироидната жлезда, многу не е јасно дека
веќе шансите се поголеми, иако пациентите мора да ги охрабриме дека па не мора и 100% да значи дека ќе се развие таа состојба кај нив. Каков е третманот и што доколку не се третира? Кои се опасностите за организмот? Може ли да се случи некаков животозагрижувачки во поглед на Хашимотото проблем кај пациентите? Животозагрозувачки за среќа за сега не сме имале како проблем, иако ако е нетретиран Хашимотовиот тироидит со години, односно пациентот завлезе во сериозна хипотироза, па дојде и до така наречена хипотиреотична кома или микседем, тогаш е животозагрозувачка. Меѓутоа, тоа се ретки состојби и за среќа во нашето искуство и тука многу малку ги имаме тие пациенти кои што и матичните лекари и другите лекари околу дозволиле да се случи такво нешто. Третманот кај Хашимотовиот тироидит оди во три насоки. Прво, ако ги имаме само покачени тироидните антитела, се уште се мирни тироидните хормони, тогаш немаме апсолутно потреба од медикаментозна терапија, туку одиме само со суплементација и во последниве години, негде кога 2017, го учивме дека селенот, цинкот и витаминот Д и така играат добра улога во одржување на состојбата кај Хашимотовиот тироидит да биде еутироидна. Еутироидна значи да ги одржувате нормални тироидните хормони. Кога настанува веќе функционално заболување, дали е хипо или хипертироза, тогаш оди медикаментозното лекување. Кај хипотирозата оди лекувањето со Т4 хормонот, тој што нормално треба да се продуцира во тироидната жлезда, а го нема во доволно количество. Тоа е познатиот еутирокс кај нас што пациентите го земаат и тоа е најчесто доживотен третман, иако и за тоа треба да ги охрабриме повторно пациентите дека правиме напори да ја намалуваме дозата се до момент на исклучување, ако успе организмот да го поддржи тоа. Другата состојба на хипертироза има други пак три начини дополнителни на лекување. Едната е хипертироза третирана со медикаменти, две групи кои што гледаат на кое ниво треба да го сосечат создавањето на тироидните хормони. Ако немаме успех во медикаментозното лекување, тука постои вториот начин на лекување со терапија со радиоактивен јод, кој што кај Хашимотото, кога е хипертироза, некако повеќе го избегнуваме, затоа што гледаме дека имаме понатамошни несакани компликации. И третото е доколку нема добар одговор со овие две, одиме кон оперативно лекување на тироидната жлезда. Би сакала да споменам дека на социјалните мрежи на дигиталните медиуми често пати се пренесуваат различни информации, па се случува пациенти само иницијативно да реагираат врз основа на информациите што ги прочитале. Колку ова може да биде опасно, например да земаат селен на своја рака, па дури јод на своја рака? Многу ни е криво кога ќе прочитаме нешто на социјалните мрежи кои што или ние не сме го кажале, или пак е поинако протолкувано и тоа е најчесто во однос на третманот кај пациентите. Селенот нема да предизвика голем проблем доколку го земаат на своја рака, бидејќи тој представува еден начин на антиоксиданс и ние го видовме дека тој беше доволно експлоатиран во време на ковид пандемијата. Меѓутоа, неговата количина, колку ќе се внесе, може да направи една сериозна интоксикација, па сме гледале во нашите ургентни центри пациенти кои што со денови имаат повраќање, симптоми на повраќање и диареја, да не може да се најде причината и одеднаш во земањето на анамнеза доаѓаме до момент дека конзумирале големи количество на селен или пак јаделе многу бразилски оревчиња кои што се исто така богати со селен. Така да тоа е проблемот во однос на суплементацијата со селенот, се дека се зема во некоја нормална количина од 100 микрограми на ден, па и да нема кај пациентот Хашимотов тироидит, се очекува дека нема да се направи некое сериозно оштетување, иако и тој бара да има прекини, да речеме да пиеме 3 месеци па да направиме барем 1 месец пауза. Така да тука некако имаме безбеден момент. Цинкот може да бе оштети желудочна флора или пак понатаму да направи исто така интоксикација. И кај него треба да биде предпазливо и витаминот Д, кој што во моментов е многу актуелен, исто така треба многу предпазливо да биде ординиран од страна на лекар.
Различни се шпекулациите, од ниски дози дека може да направат штета до многу високи дека не можат ништо да направат. Значи треба да одиме кон тенденција на персонализирана медицина. Значи пациентите кои ќе ги читаат оние препораки или коментари на социјалните мрежи никогаш да не се поистоветуваат со тој што го напишал тоа, затоа што немате двајца исти пациенти. Значи, ако за некога јас сум кажала дека е потребно 50 микрограми селен, кај друг сум кажала 100, или кај некога сум кажала 2000 единици витамин D, кај друг сум отишла и до 10.000, има зошто е тоа така. Така да никогаш да не се споредуваат и најбитно од се проблемот каде може да настане, во ова што вие го спомнавте, во земањето на јодните препарати, и тоа скоро во сите емисии гостување како PR едукаторство сакаме да го пренесеме, и дека земањето на таблетки со јод апсолутно можат да направат буквално војна во организмот. Ова е Драгана Младеновска, фитнес инструкторка, но и магистар по фармација и диетика. Жена која својата професија ја гради на знаење, но и врз база на искуство. Темата за тироидна жлезда ми е блиска затоа што сама се соочив со проблем со тироидната жлезда додека бев студент. Додека тоа се случи многу одамна, пред некои 15 на години, додека студирав, но како студент на фармација кој што учиме доста длабоко за човечкото тело, ги разбирав сите процеси, разбирав што се случува во телото и тука почнав да истражувам. Моментот беше тоа што мене несоодветно ми беше пропишана терапија, бев ставена на терапија за тироидна жлезда, која што понатаму се испостави дека не ми е потребна. Но ако јас не бев доволно едуцирана и ако не навлезев доволно во тоа, немаше да знам дека каде е направена грешката и можеби ден денес ќе е непотребно ќе ја пиев таа терапија. И од тука потекна поривот да се едуцирам повеќе и да ги едуцирам и другите луѓе, затоа што многу голем број на луѓе имаат проблеми со тироидната. Значи во нашето општество, особено во женската популација, гледајќи и во блиски, другарки, многу луѓе имаат проблем, а најголемиот проблем е тоа што човекот што ќе се соочи со таа состојба прво не знае што значи тоа. Значи многу е важно на луѓето да им се објасни што значи тоа, дека тоа не е болест, тоа е состојба со која што треба да живееш, да разбереш што се случува во телото за да знаат како да си помогнат. И од тука всушност потекна целата таа моја желба за да ги едуцирам луѓето, да разберат во суштина што се случува, затоа што не е само да му се даде на човек да ја пие терапијата, туку да знае како долгорочно да си го подобри квалитетот на живот живеејќи со Хашимото или со било какво друго тироидно нарушување. Физичката активност за неа не е само вежбање, туку дел од еден многу поголем и позначаен систем. Сватив каде е проблемот во нашето општество. Кај нас не работиме на превенција никогаш. Многу повеќе здравството е насочено кон третирање на симптомите и моја заложба со тоа што го работаме, сакам да им помогнам на луѓето да се зголеми свеста за тоа дека многу од современите болести, многу од современите состојби со кои што се носи општеството и повозрастните можат да се превенираат со многу едноставни начини, односно со промена на животниот стил, со физичка активност и со малку поголема свесност за здравјето. Нашето тело не функционира изолирано. Се е поврзано, од исхрана до движење до начинот на животот. Нашето тело е интегриран систем, не функционира посебно. Нашето тело функционира заедно и за да можеме да го искусиме тоа оптимално здравје, мораме да делуваме од повеќе аспекти. Исхраната е многу важна затоа што преку исхраната внесуваме гориво за телото, за клетките за да функционираме или за метаболизмот. Од друга страна, физичката активност му помага на метаболизмот да функционира многу подобро. Ја зголемува чувствителноста на клетките за инсулин, самата физичка активност го подобрува менталното здравје преку ендорфините, преку тие позитивни молекули кои што се лачат после физичка активност во телото. Од друга страна, кога е хормонското здравје во прашање, свесни сме дека живееме во едно многу стресно време, каде што кортизолот речиси на секој втор човек му е покачен. Од тој покачен кортизол во суштина во многу голем, од моје искуство, во многу голем број случаи и кај жените и кај мажите потекнуваат хормоналните дисбаланси. Па кога ние со физичка активност ќе го смириме телото, кога со добра исхрана ќе го избалансираме целокупното функционирање во телото, тогаш и хормонското здравје се става во баланс. И токму затоа не постои универзален рецепт. Секој човек е приказна за себе, со своји потреби, со свој ритам.
кога човек разбира зошто го прави нештото, многу е полесно тоа да го примени. Така што и кај луѓе кои што имаат проблеми со тироидните нарушувања и со било какво нарушување, јас првин пристапувам на тоа да ги едуцирам да разберат што се случува во телото, за да знаат на кој начин физичката активност им помага. И многу е важно нели да се дозира физичката активност. Факт е дека имаме најразлични типови на физичка активност, но мора да се има во предвид дека не секогаш нели екстремна физичка активност. Мора да се знае нели индивидуално да се прати состојбата на секој пациент, но како и да е, вежбањето кај состојби како што е тироидната има огромно влијание. Дури луѓе кои што имаат нели проблем мора да бидат физички активни за да на долги стази си го оптимизираат метаболизмот и здравјето. Она што најмногу недостасува е знаењето. Основната едукација за тоа што внесуваме во нашето тело. Сепак се уште има луѓе кои што веруваат дека со чај за слабење може да се ослаби, иако нели негативните ефекти кои што можат да ги направат од тој чај не размислуваат на нив. Дека има таблети за слабење, дека не знам колагенот, ако пијат колаген кожата ќе им блиста или било какви кратки процедури кои што можат да ги направат дека можат да донесат здравје, никогаш не размислуваме долгорочно и тоа е најголемиот проблем и најголемиот мит, не размислуваме долгорочно за последиците на здравјето. Секогаш треба да застанеме и да размислиме дали акцијата која што ја превземам денес ќе ми донесе здравје и утре. Здравјето не е тренд, ниту брзо решение. Здравјето е процес кој почнува со разбирање и продолжува со правилни избори. А најважниот чекор – да научиме да го слушаме сопственото тело. Доколку е нарушена на функцијата на тироидната жлезда, дали е тоа во хипотироидеа, забавена функција или забрзана хипертироидеа, или пак автоимуна, каде што ткивото на тироидната жлезда е автоимун тироидит, имаме одредени симптоми кои што нели даваат и летаргичност, поспаност, депресија, и во оваа фаза кај сите луѓе кои што имаат нарушена функција на тироидната жлезда многу е важна исхраната. Пред се треба да се обрне внимание на храна која што изобилува со свежи ензими, да се внесе храна која што има доволен внес на протеини, наспрема онаа храна која што е термички обработена и процесирана храна. Тука ќе ги вклучам и благите или простите шекери, колачите и благите работи кои што навистина ја попречуваат функцијата на тироидната жлезда, и доколку нема некој човек нарушена функција на тироидна жлезда, може да биде предкурсор за заболување и нарушување на функцијата на тироидната жлезда. Она што сакам да го акцентирам во поглед на тироидитот е избегнување, односно елиминирање на глутенот во исхраната, и научни докажувања покажуваат дека со елиминирањето на овие намирници кои што содржат глутен, дека видно е подобрена функцијата на целокупниот организам. Физичката активност подеднакво е важна и за сите луѓе, бидејќи оние луѓе кои што имаат нарушена функција на тироидната жлезда покрај забавениот метаболизам, поспаноста, депресијата, се во комфортна зона и многу тешко одлучуваат да имаат некаква активност и треба да излезат од таа зона, а тоа ќе го направат со одредени намирници и храна кои што ќе потпомогне за да имаат подобри резултати. Независно дали е машка или женска популација, веќе знаеме дека тироидната жлезда си го зима замавот. Тоа се пред се може да биде причина и од екзогени фактори, може да биде и генетика и сето тоа, но она што ние можеме да го успориме малку е со храната. Редовно хидрирање на организмот, односно доволен внес на вода, ке кажам и течности, па дури одредени чаеви може да потпомогнат за да го забрзаме забавениот метаболизам од различна причина што е предизвикана од тироидната жлезда, да дадеме намирници кои што токму ќе помогнат за сите овие фази луѓето кои што се соочуваат на тироидната жлезда. Мала жлезда од 20 до 30 грама, меѓутоа го координира или го диригира целото наше тело. Буквално што и да помислиме да направиме, да се движиме, да функционираме, па и во процесот на спермогенеза, за оогенеза, за потомство и така натака, таа е координатор на нашето здравје и нашиот ритм на живот. Се пристапува кон здрав начин на исхрана, многу луѓе ја елиминираат солената храна, меѓутоа количината на сол
јодирана во исхраната треба да биде ограничено, но не изоставено. Голема е грешката што ние го елиминираме количеството на сол иако е потребно во поглед на тоа. Многу луѓе кои што имаат Хашимото тироидит имаат и дефицит на железо, може да се случи дефицит на витамин D и B12 и она што треба да се обрне внимание е здравствената анамнеза на поединец, бидејќи може да имаат и други нарушувања на здравјето, како што е диабетот, реуматоиден артрит и слично, па овие дефицит на овие вредности на витамини, па дури и минерали треба да биде сразмерно и согласно направено индивидуата, за да може да се надополни количеството, доколку е потребно B12, доколку е потребно железо, затоа што и дополнително нели самата анемија го нарушува и општата состојба нарушува кај луѓето и квалитетот на косата, на кожата, па и внатрешните органи, недоволен кислород во мозокот кој што се распоредува од ткивата и органите. Симптомите за Хашимото на почетокот може да бидат благи, па дури и да не се забележуваат, а да се развиваат со тек на време. Најчесто првиот симптом што се забележува е оток во областа на вратот поради зголемувањето на тироидната жлезда. Неретко овој симптом го отежнува голтањето. На самиот почеток на болест, симптомите се благи, едва видливи или отсутни. Многу ретко се случува пациентите да почувствуваат некаква вознемиреност во вратот. Во почетокот пациентите ги имаат сите симптоми на хипертироидизам, односно зголемена работа на тироидната жлезда. Се јавуваат зголемено потење, забрзано чукање на срцето, губење на тежината, замор, тремор, мрсна кожа и слаба меморија и концентрација. Симптомите обично траат неколку дена, но може да траат и до неколку недели. Кога говориме за симптоми на недостиг на тироидни хормони, тие вклучуваат многу неспецифични, општи симптоми кои се должат на еден забавен, базален метаболизам. Тироидните хормони се неопходни за нормално функционирање на сите системи во телото и кога немаме доволно тироидни хормони, се успоруваат сите физиолошки процеси во телото и се успоруваме самите на еден начин. Па од таму потекнуваат и симптомите, како што се слабост, малаксаност, генерализиран замор, успореност. Може да бидат нарушени и когнитивните процеси од аспект на тоа дека имаме забавен мисловен тек, потешко се формулираат речениците, генерално успореност на мисловниот процес, може да имаме успорување и на срцевата акција, значи срцевата фреквенција, пад на крвниот притисок може да нотираме при долготраен недостиг на тироидните хормони. Кај жените неретко се јавуваат и нередовни менструални циклуси или олигоменореја и проблеми со плодноста кај жените. Потоа се појавуваат симптоми на хипотироидизам, односно намалена активност на тироидната жлезда. Се јавуваат замор, летаргија, заборавеност, сонливост, многу слаба концентрација, забавен говор и движење, како и нагло зголемување на телесната тежина, запек и намален апетит. Срцето сега работи побавно, кожата е бледа и сува, а мускулите се болни, со чувства на мускулна слабост. Се јавуваат и психолошки промени, бидејќи пациентите се безволни, депресивни, со чести промени на расположението. Кај мажите се намалува сексуалната желба, а кај жените е нарушен менструалниот циклус. Карактеристични симптоми се нетолеранција на студ, оток околу очите и лицето, запек, засипнатост и отежнато зборување или отежнато дишење, предизвикано од зголемена тироидна жлезда. Болеста најчесто се открива случајно, на редовни прегледи кога ќе се утврди дека тироидната жлезда е зголемена. Развојот на болеста е многу бавен. Болеста се дијагностицира врз основа на лабораториски анализи на ТСХ, FT4, FT3, АТПО, ATG, физички преглед од ендокринолог и ултразвук. Терапијата ја пропишува лекар врз основа на состојба и резултати од прегледот. Денес многу почесто се дијагностицира Хашимото тироидитисот, бидејќи ни се и алатките за дијагноза многу подостапни, односно во секоја лабораторија
малку која што, нели, секоја лабораторија може да се определи нивото на тироидни хормони во циркулацијата и веќе голем број на лаборатории нудат можности за одредување на овие автоантитела кои што ги споменавме, како што се антитироксин пероксидаза антителата и антитиреоглобулинските антитела, и доколку утврдиме во циркулацијата висок титар на овие антитела, тогаш говориме за постоење на Хашимото тироидитис. Хашимото тироидитисот не значи истовремено и хипотиреоза, односно дека нема да функционира тироидната жлезда. Кај 20% од луѓето кои што имаат покачени антитела, никогаш нема да настане проблем со тироидните хормони и со функционирањето на тироидната жлезда, но ако кај дел од нив може, поради постепена деструкција на тироидното ткиво, да се јави оваа состојба на хипотиреоза. Диагнозата е брза и лесно достапна, а се постигнува со анализа на специфичните антитела против тироидната пероксидаза во крвта, како и со вредностите на тироидните хормони. Дополнително се препорачува да се направи и ултрасонографија, ехо на тироидната жлезда, затоа што пациентите со Хашимото тироидитис имаат специфичен ултрасонографски наод. Третманот зависи од фазата во која е утврден Хашимото тироидитис. Долг временски период нема потреба од терапија, но потребно е редовно следење на тироидните хормони. Во оној момент во кој ќе дојде до опаѓање на тироидните хормони, лекувањето се состои во субституциона терапија со тироидни хормони. Кога ќе ги прашаме нашите пациентки со Хашимото тироидитис дали во фамилијата имате некој друг кој што исто има проблем со тироидната жлезда, нивниот одговор е често да. Мајка ми имаше проблем со тироидната жлезда, мајка ми пиеше еутирокс, баба ми имаше гушавост или зголемена тироидна жлезда, а и самите студии покажале дека постои поврзаност, фамилиарна предиспозиција за тироидни заболувања. Токму поради тоа, препораките се да оние жени кои што знаат дека имаат фамилиарна предиспозиција за Хашимото тироидитис, барем еднаш на 2 години ја проверат функцијата на својата тироидна жлезда. Кога говориме за испитување на антителата и дали и колку често треба тие да се испитуваат, антителата против тироидната жлезда нам ни служат само во диагностички цели. Диагностицирањето бара постојано следење. Неопходно следење на тоа како функционира тироидната жлезда, односно дали лачи доволно хормони. Дали е оштетена функцијата на тироидната жлезда, а тоа се гледа преку одредување на тиреостимулирачки хормон, ТСХ, и нивото на тироиден хормон или Т4. Ако се ТСХ и Т4 во ред, тогаш велиме дека немаме испад во функцијата на тироидната жлезда. Овој тип на хормонски испитувања кај пациентки кои што имаат покачени антитела треба да се прави барем еднаш годишно, да се види дали напредувала болеста или не. Ако веќе имаме намалена функција на тироидната жлезда, значи ако веќе тој тироксин кој што ни е битен за базалниот метаболизам се лачи недоволно, тогаш препораките за проверка на тироидните хормони се позачестени во зависност од тоа дали кога ќе се отпочне терапија, дали ќе треба да се направи и покачување на терапијата за состојбата на хипотиреоза. Кај пациентите со Хашимотов тироидитис потребно е повремено тестирање на гликемијата, бидејќи болеста многу често е поврзана со појава на дијабетес. Здрави навики, здрав начин на живот, спортување, физичка активност и исхрана која што е умерена и балансирана. Сето ова ќе ни помогне генерално да го зачуваме своето здравје. Пешачење, пливање и медитацијска јога се одлични опции за физички активности кои му одговараат на вашето тело за време на нападите на Хашимото. Витаминот D кај голем дел од пациентите со Хашимото е низок и затоа се препорачува лабораториска контрола на овој витамин. Пациентите со Хашимото треба да употребуваат лосос и останати масни риби, млеко, печурки, рибино масло, јајца и слично, бидејќи сите овие продукти се богати со витамин D.
Изложување на сонце е најдобриот начин за обезбедување на соодветно количество од овој витамин. Покрај витаминот D, и селенот е многу битен микроелемент кај пациентите со Хашимото тироидитис, кои најчесто имаат ниско ниво на селен. За да го подобрат нивото на селен во организмот, потребно е да употребуваат туна, сардини, школки, јајца, сончоглед, телешко месо. Секако, овие намирници треба да се конзумираат умерено и со стручен лекарски надзор. Избегнувајте интензивни тренинзи и физички напор за време на нападот на Хашимото. Наместо тоа, одлучете се за нежни активности кои го одржуваат вашето тело во движење, за да ја намалите болката во мускулите и зглобовите. Тоа беше се што ви подготвивме во оваа приказна. Со нови поуки се гледаме следната недела. Довидување!